Znači, Македонската академија на науки не само нашиот центар за реална лингвистика, одделението за лингвистика и литературна наука, други експерти од страна, лингвисти од странство, македонисти, професорот Виктор Фридман и други се вклучија во составувањето на таа повелба за да ги внесеме внатре само оние факти што се и меѓународно верификувани, за да нема еднострани толкувања. И тогаш, а и сега, со последното гледаме, дека всушност научната мисла во Бугарија безпоговорно ја следи политиката и политичките изјави, што сметам дека за една демократска земја, за секоја демократија е малку невообичаено, бидејќи, како што реков, треба редоследно да биде обратен. Научната мисла да води напред, а политиката преку своите одлуки да ја следи. Професор Маркович, македонскиот е диалект на бугарскиот јазик, напишан на бугарска машина за пишување. Каков е вашиот одговор? Тогаш одговорот би бил можеби ако мене кога би ми го поставиле тоа како прашање дали бугарските лингвисти, аз би ги прашал да се одговорат на прашањето тогаш чиј диалект е бугарскиот јазик и на каква машина за пишување е напишан бугарскиот јазик. Нека го најдат одговорот за себе тогаш. Секој јазик е диалект на нешто. Тогаш треба да се вратиме до прасловенскиот. Како може некој, тоа е како некој да ни наметнува, сме растеле во една средина и сега доаѓа некој вика, не, јас сум ви татко. Јас сум ви татко и дедо и прадедо и се.